Додека не ги добиваме официалните информации од лабораторија, можеме само да шпекулираме. Јас би оставила, станува збор уште за 2-3 дена, тие се хемиски анализи кои што ќе покажат каков состав има, дали има опасен отпад, иако се оди во таа насока. Значи, инспекторатот уште од минатата недела де факто започна со истражни работи таму врз основа на пријава. Секе се знае, мислам, до понеделник и вторник, кога ќе можеме официјално да изјавиме. Меѓутоа, она што имам информации во моментов од Државниот инспекторат, е дека таму ќе има и пријави, се работело вон рамките на законот, и тоа нема да го дозволиме. Во рамките и на инспекторатот се прегледува целата документација, и ние како Министерство, ќе прегледуваме документацијата на компанијата, да видиме со кој дозволи располага, и мислам дека понеделник или вторник конечно јавноста ќе биде информирана за овој случај.